Ве известуваме дека полициски службеник, кога не е на должност, не треба да ја носи полициската униформа и воедно во униформа не треба да седи во угостителски објекти. Ве известуваме и дека во согласност со член 30 став 2 од правилникот за начинот на вршење на полициските работи, полицискиот службеник е должен да носи униформа во извршувањето на работите на одржување на јавниот ред и мир, регулирање и контрола на сообраќајот на патиштата, обезбедување на државната граница и контрола на преминувањето на државната граница и во извршувањето на други полициски работи утврдени со закон, но не кога не е работно ангажирано.